Проблемот со кучињата што слободно шетаат низ улиците во Штип тешко се решава. Минатата година имаше заловување на кучињата скитници, а годинава општината се уште чека да се реши тендерската постапка. Минатата година 64 кучиња беа заловени од страна на ветеринарната станица. Тоа беше постапка, тендерска постапка која се заврши и ова година се надевам дека истата постапка ќе се започне и ќе се одбере фирма која ќе успее да ги собери кучињата скитници на територијата на градот Штип. Граѓаните реагираат до кога кучињата ќе им се мотаат пред очи и нос. Станувам млад, 4-7 бутали у парко, како можеле под джицата да се муштат унатре? Почнавам се гонат, ја само свика избегаја. Тоа е катастрофално. Кога беше во абе, тука пилјарата се моментално затворен. Абе, пурно се собира, чудо беше да те страда поминиш, има ново. Не сме безбедни, страшно, а дека знаеш позади, за тебе може нема да го видиш, ке те задрс. Опасно е. Или го чува, или прибере некаде да бидат собрани. Треба да се ги изврзат сите корпи, да ги стават, да не ги пуштат. Па треба да знаеш со маска, со тие кутонки, што треба поредат, што е по закону. А не они и пуштили кучињата, обврзани, и тоа разни кучиња, со разни, да водат човека да се терат, да се унедуват. Обштинскиот комунален инспектор подсетува домашните кучиња миленици, доколку се шетаат слободно и без соодветна защита, се исти како кучињата скитници. Друг проблем што во последно време се јавува не са кучињата скитници, тоа се домашните миленици, кои слободно се шетаат како што е патеката, по патеката низ река Отињар, каде што собствениците не се придржуваат согласно законските пропаси, да кучињата бидат врзани, за кајши да имаат корпа, они агресивните кучиња да имаат корпа на устата, бидејќи настануваат доста немили сцени, така да имам информации дека веќе некои од тие домашни миленици нападнали некои соседи, така да кажеме, што се понатаму тоа си е постапка која ќе се оди пред суд, бидејќи познатиот собственик, кој е собственик на кучето, одговара за постапките на кучето кој го пушти слободно да шета во градот. И само за подсетување од она што го вели законот во врска со кучињата, кој што без заштитни средства, маска и слично, без надзор и невнимателно држи кучиња и други опасни животни кои можат друг да преплашат или да повредат, ке му се изрече глоба во износ од 100 до 400 евра во денарска противредност.